Добар ден или добро утро и добро дојдовте во најновото издание на Телма Амбуланта. Знаете дека секогаш имаме актуелни теми, секогаш имаме актуелни гости. Јас со големо задоволство веќе можам да си го наречам овој доктор и мој добар пријател. Се надевам дека ќе се сложи со тоа. Апсолутно доктор Димитар Калчовски, специјалист по гинекологија. Така е. И акушерство. И акушерство, така. Тоа акушерство секогаш го заборавам. Доктора, секогаш зборуваме на актуелни теми. Овој пат на гледачите само да им посочам дека ќе зборуваме на една интересна тема, односно ќе ја пратиме временоста на жената од самиот почеток до самиот крај, меѓутоа и предходно што треба да се прави, па и потоа после самото породување. Сега верувам дека ќе ја споменеме и самата нега, и активностите, па дури и начинот на исхрана, начинот на живот, сите оние контроли кои што треба да се вршат во текот на бременоста и така натаму. Имаме навистина една убава, фина тема која што сигурно сум дека ќе ги интересира оние кои што допрва сакат да зачнат или пак оние кои што веќе се во блажена состојба и кои што едноставно овој разговор ќе им дојде како кецна десетка, што ви се рекло. Е, сега од оправдани причини телефонските броеви нема да можеме да ги пуштиме, меѓутоа ќе ве чекаме на нашиот Facebook профил. Знаете дека имаме Facebook профил Утринска на Телма во порака. Еве, мене лаптопот ќе ми биде постојано уклучен. Во порака можете да ни ги пуштите сите оние прашања кои што сакате да му ги поставите на докторот, или пак тоа можете да го направите преку SMS порака. Предпоставувам на телефонски број кој што ќе биде впишен на Кайрон. Тоа е тоа за почеток што имам да ви кажам. Меѓутоа, ние си продолжуваме со она што се нарекува наша работа, односно да објасниме што значи бременоста, како може да се, нели, да се негуваме во текот на бременоста и така натаму. Доктора, прице, да. Добре дојдовте. Добре, најдов. Секогаш ми е драго. Се изназборував. Да. Секогаш ми е драго да бидам ваш гостин. Прице, поради интересните теми кои што ги разговарам и секако верувам дека сме од голема помош на вашите гледачи, нашите пациенти и на сите кои што не гледат во секој случај. Апсолутно. Темата е секогаш актуелна. Бремено секогаш била, секогаш е и секогаш ќе биде. Најпитната работа е нормално да се свати тоа како природно нешто. Дека жените не се болни, тоа неколку пати сме го повторувале, него едноставно е да се бремени. И која состојба? Буквално Бионат. Така. Значи, привремена состојба, так, која што трае очекувано 40 недели и потоа веќе нема да биде. Самата бременост, убаво поделивте, значи, постои значи, период пред бременост, за време на бременост. И по бременост. По бременост, породување и по... да. Најстрашниот дел го заборавив. Така, да. Во наводници ќе го ставам, нормално. Послен бременост. Пред бременост е, навистина, период кој што е најбитното за партнери, односно за, за жени кои што сакаат да останат бремени, е да имаат желба. Значи, тоа е едната работа. Првично. Да, значи, нели, има во секој период од животот, секој различно се гледа себе си. Најбитното е се, значи, самата жена да има желба за да остане бремена, нормално, со својот партнер. И во тој период, значи, да едноставно да биде што порелаксирана атмосферата. Значи, да не се оптеретуваат... Да нема форсирање, оптеретување психичко, или дека треба да се, дека мора да се забремени и слично. Тоа е едниот од главните проблеми кои што настануваат. Оној момент кога ќе почнат партнерите, односно жената, да почне размислува дека од сега јас треба да бидам бремена. Тоа е еден главен проблем кој што го имаме, затоа што самата психичка состојба кај жената или кај партнер, кај партнерите, секако тука има и партнерот го ставаме во ситуација. Абсолютно. Дека е, кога ќе дојде моментот дека треба да остане на бременот, секогаш тука настануваат првичните проблеми. Многу е по-добро, значи, да сето тоа да биде на една релаксирана атмосфера. Ако се случи, и секако се остати одредени параметри, нормално. Пак секако ние ги ставаме годините кои што жените не сакаат да ги спомнуваме, но да. Е факт, во медицината е факт и мораме тоа да го кажеме, дека сепак во одредена возраст, одредени работи ги толерираме и очекуваме и ги правиме. Так. Така да, нормално, едно е очекуване кај
потенцијална мајка која што е до 25 годишна, една е до 30, една е до 35, на 35 и така натаму, значи имаме одредени очекувања. Која е идеалната возраст, докторе, да се зачне? Па идеална возраст. Ако кога ќе бидат спремни, кога ќе бидат спремни, па нема идеално, генерално нормално, во медицината вика што порано тоа подобро. Бидејќи друга е состојбата на телото, човечкото тело, во случај женското тело, како што кажав, на 20 години, на 25 и 30, природата нормално ги направиле жените да може да остануваат бремени многу рано, но секако е, јас би рекол, најбитното е таа благосостојба на жената кога она ќе одлучи, па ќе кажам. Дека е време, така. Да, дека е време се до тоа да биде. И уште го кажате дека е најбојот момент е кога не се планира. Значи кога ќе се случи, кога ќе се постават одредени работи во животот, нели секој си знае за себе што го задоволува. Кои се приоритетите точно, на почеток и така. Точно. Еден совет секако, иако нели денешното време, брзото време и сите тие работи, нели желбата за кариера и сите тие работи ги одолговлечуваат одредени работи, особено планирањето на фамилија. И се тоа е разбирливо и јасно, и ги разбираме пациентките и сите тие работи, но секако е друго да можноста да остане бреме на жената, еве да речеме пред 30 годишна возраст и на послен 30 годишна возраст. Да, верувам дека е така. Тоа не е случај дека нели не е можно или било што, но сепак процентите се тие што ги кажува дека е поголема шанса нормално пред. Доктор Калчовски, во суштина еве освен оној психички момент што го кажуваме дека треба да сме растеретени и така натаму, постои ли некаква не знам, некои да речеме витамини, минерали кои што треба да се пијат пред да се зачне? Некој посебно, некаков посебен физички лайфстайл, некаков посебен третман, ајде да речеме, на самата жена, како да се однесува доколку сака нели да забремени? Генерално самата состојба на жената, значи си го диктира она самата животен стил и животните обврски и животните навики. Нормално доколку нема никаков проблем, значи медицински не сме утврдили одредени проблеми каде што би ги очекувале дека би имала проблем во остануање бременост, тогаш едноставно секојдневните навики се секојдневни навики и тоа никој не може да го промени, да речеме било што. Го јасно. Во секој случај пожелно, еве, ако збориме за навики, секако, што јас сум исклучително против цигари, тоа е цигари, момент, секако, алкохол. Цигари, алкохол, секако. Так. Стресни состојби и тој значи еден буквално еден баланс и нормално и тешки физички вежби. Така кажеме, модерно време сите вежбаме и било што се случува, но секако тешки физички вежби не се препорачуваат барем во тој период. Так. И секако кој ќе остане бремено. Има и интересна се надам ќе се служите со мене, вели колку што е лесно да се забремени, толку е и тешко да се забремени. Зборувам за еве, сведоци сме на многу млади деца, девојчиња кои што забременуваат дури на 15-16 годишна возраст. Тоа е она непланирано од незнаење, од несакање и така натаму. Меѓутоа во исто време е и толку тешко кај оние па кои што се трудат, кои што сакаат да добијат детенце, а не можат да го направат тоа. Кои се оние фактори? Сега зборувам и кај мажот, и кај жената, кои што треба да се поклопат, сега зборувам медицински, нели? Кои што треба да се поклопат за да се случи забременување, зачнување на живот. Тоа многу го кажате, значи навистина е да кажам, имаме огромна дискрепанца кај пациентки во секојдневната пракса. Кај ни доаѓа еден пациент каде што останал бремен. А не сака? Не сакал. Буквално после следниот пациент, после 15 минути, имаме пациент кој што пациентка, пациенти кои што пробуваат 5 години, се направени огромен брен ин витра. Значи, да, тоа е огромна дискрепанца. Конкретно, сратам на првиот дел од разговорот е оној момент кога ќе почнат родителите да викаат ес, од сега правиме дете. Значи, тоа е, според мене, барем одредено искуство кое што го имам, значи, е погрешен пристап. Значи, буквално треба, пак ја кажам, ќе разговарам и во однос на сите тие медицински услови да се поставаат и возрасти, сите тие работи, но тоа е погрешен пристап дека е од сега, од денес, од вечер. Готово, сега на тајминг, од вечер, од 10 почнуваме. Баш така, значи, почнуваме и правиме. Не оди тоа баш така. Буквално така. Значи, многу е подобро, како што рекаме, да се
постигна дрена благосостојба и ако се случи да се случи, супер, сите ќе бидат срекни нормално кој е после полна бременоста, отколку да се почне да се планира буквално во моментот. Па ќе кажам, голем сведоци сме на голем број случаи, ано ќе речеме идиопатски стерилитет кој што се е окей, но ете како што викаме не е возможно се нас. Значи тука е буквално она психофизичката состојба на самите партнери, значи не само на мајката, туку и на мажот, апсолутно. На партнерот, кој што исто е битен момент. Така да, тоа е еден мој битен совет. Значи, едноставно да бидат релаксирани, да остават на времето, да се пробува, нормално се пробува и да оставиме на времето да се случи. За во однос на тоа, постат одредени или параметри, кои што е вика медицински, од одредено искуство се вика дека, во медицината вика дека после 2 години пробување, значи 2 години пробување се смета за стерилитет, состојба на стерилитет. Значи 2 години. Не е случајот еден месец, 2 месеци или лето во пробавме, докторе, нема шанса сега што да правиме, како да правиме. Значи едноставно треба време. Па ќе кажам, денешното време живееме брзо време и се можеби 2 години звучат навистина многу, особено за пар кој што се веќе нормално во брак и сите тие работи, они секако почнуваат и порано со сите тие работи. Но, пак ќе се вратам во однос на возраста на жената. Значи, нормално, колку е помлада жената, даваме многу повеќе време да се пробува на природен начин и се до тоа да се остане. Со тоа што, као гинеколог, можеме ние само да советуваме во одреден период, да ги речеме тие плодни денови, да направиме основни испитувања. Значи, имаме исто еден друг момент, кога ќе почнат партнерите да доваѓаат на прелети на гинеколог, тоа е плюс дополнителен психички стрес. Стрес е како? Затоа што нели не постои човек кој што сака да оди на доктор во секој случај. Така да сето тоа предизвика дополнителен стрес. Значи, колку е помлада жената во наводници кажано, оставаме подолго време да се проба тоа на прелет начин. Колку е веќе поминати одредени години, тогаш секако советуваме пократко време на прелет начин. Збориме ако се нешто во ред, нормално. Исправи. И после тоа ако веќе не иде работа, тогаш пробуваме нели со мала асистирана помош од гинеколог да пробаме да се случи тоа. Што значи докторе женски, а што значи машки стерилитет? Тоа тука имаме една среќа да речам ние машките, кој што е многу поедноставен машкиот стерилитет, значи имаме проблем во однос на сперматогенезата, спермограмот. Остат различни фактори. Значи, во однос на бројката, во однос на подвижноста, во однос на формата на сперматозоидите, во однос на полесен начин, го мислам на овој моментот дека кај машките полесно испитувањето. Значи, буквално се прави еден спермограм, се има и нови некои методи кои што испитуваат во однос на ДНК фрагментација и така натаму на самата сперма. Так. Но пак е речеме полесниот начин и иако ние живееме тука на балканските простори или машкиот фактор е се уште оној битен. Машкото момент. Никако не сме стерилно, нели? Секогаш е жената во прашање, да, за жал. Ние никогаш не сме криви за жал. Да. Секако е многу полесно и многу побрзо можеме да го исклучиме како фактор. Значи, доколку има некаков проблем, да се нафатиме, да пробаме да го решаваме, доколку е се окей, супер, завршени сме со тоа, тогаш ајде да видиме што е другиот проблем, односно кај партнерката, односно кај жената. Кај жената веќе има повеќе делови фази на женски стерилитет, може би да предизвикани од различни анатомски структури, од самата оогенеза, така да има повеќе работи, тука се прават подетални испитувања. Кај жената пред се гледа значи нормално нејзиниот нормален менструален циклус, дали е нормален, дали е редовен, дали е периодичен, каков е тој. Исто битни се моменти оние плодни денови. Кој што се очекува нели нормално да бидат меѓу 11 и 14 ден, но тоа е се во некои идеални услови. Да, и тоа претпоставувам дека секоја жена што сака да зачне практично си ги знае отприлика плодните денови кои се како точно. Се и би требало и нормално, би требало спака речам, тоа е нормален ултразвучен преглед, па може да се види, да се процени кога се што се, постојат други одредени тестови, но сепак овој е најспецифичен би рекол. Потоа се прават нормално ехо прегледа да се види како е состојбата на матката, како е формата на матката. Секако се препорача се направи едно испитување, да го речеме HSG, односно хистеросалпингографија, каде што се гледа со контраст под ренген, се гледа проодноста на тубите, потенцијално
кај пациентка кој што имала голем број на инфекции во текот на животот, може да дојде до значи затнување на тубите, кој што имало одредени интервенции, кератажи исто така може да биде предизвикано затнување на тубите, така да и машкиот фактор да е во ред и се анатомски тоа не може да се види нехо, така да е тоа една постапка која може да се направи. И уште безброј други работи, значи хормонски статус исто битен да се направи. Така да веќе кај жената наистина се има одреден терки протокол кој што се следиме да го испитуваме и да видиме што е потенцијалниот проблем. Така. Е како што реков, тоа е секогаш представува стрес кај жената и кај партнерите нормално. Верувам дека е така. Да, некако го започнавме така разговорот и многу ми е драго бидејќи дадавме една увертира во смисол што треба и како треба да се однесуваме, што треба да очекуваме пред самиот процес на забременување. Откако ќе се случи, предпоставувам најсреќниот момент за повеќето, онаму каде што е не сака, освен онаму каде што е несакана бременост. Што понатаму, докторе? Предпоставувам дека се предпоставувам и самата знам нели сите оние прегледи константни кои што се случуваат и така натаму колку вкупно прегледи има да речеме во текот на 9 месеци. Вака генерално нашиот здравствен систем си има одреден протокол кој што би требало да го следиме. Споредбено со западноевропските системи барем во однос на разговори со одредени колеги кои што се имал таму, значи чисто за споредба. Добре. За пациентите, ако не слушнат, ако не знаат. Значи, на Запад дури се прават, ако ги гледаме како е ултразвучни прегледи, три ултразвучни прегледи во текот на целата бременост. Од 9 месеци, односно 40 недели, речеме 10 месеци. Значи, кај нас е тоа многу по-често. Многу често, да, многу по-често. Доволно е, еве да речеме дека навистина одреден протокол да речеме, доволно е навистина на секој 4 недели еднаш месечно се направи, со тоа што треба нормално се запазат одредени временски рамки што кога се прави. Така. Во рековте вие, во однос на тоа нели бременоста кога ќе утврдиме, кога се утврди бременоста, не за џабе останат од старо време тоа, значи да не се разговара, односно во искуство особено повеќе првите 3 месеци не кажувајте. Не за џабе тоа кажано, дефинитивно не за џабе, ќе речам друга работа затоа што секоја бременост на почетокот е 50-50 шанса да ризично, така. Да биде успех, значи секоја независно дали е ризична бременост, млада девојка, повозрасна девојка, независно, секоја е 50-50. Како поминуваат неделите, така нормално ние кога гинеколози сме посигурни и секако даваме поголема сигурност на самата бременост дека секој биде како што треба. Најчесто првиот преглед е нормално кога ќе закасни менструација и тогаш уште е рано, ние е битно да утврдиме бременоста каде. Број 1 најбитно дали е внатре во матката утрус или еве не дај Боже да е некаде надвор. Значи ванматерична бременост. Вториот преглед по предпоставка е веќе да утврдиме дали бременоста како се развива и дали постои срце во акција. Така. Е подосна веќе доаѓаме до период би требало некаде како што викаме ние тој трети месец околу 12-та недела, значи некаде од 13-та 14-та недела каде што треба малце по обемен да преглед, се, да. Каде да што се гледа повторно нормално ултразвучениот раст на плодот, се гледаат одредени параметри, по нашиот протокол тука се земаат микробиолошки бриселеви вагинални. Исто битен момент е доколку пациентката не направила ПАП тест, зависи колку редовно се контролила предходно, може да се препорача се направи и порано еден ПАП тест, чисто затоа што сепак ќе биде бременост. Абсолютно. Да, да се биде и самата сигурна дека така е сибар. Така е. Тука се прават одредени се вика биохемиски скрининг тест за одредени генетски аномалии. Кој што кај нас се ставен во протокол, тоа е исто неинвазивни тестови во однос на генетски, потенцијални генетски аномалии. Се има и некои нови тестови кои што се исклучително пожелни да се направат, затоа што имаат огромна точност. Тоа е, како што викаме, во првиот триместар. И подосна, нормално, се испитува, како што рековме, еднаш месечно. Генерално, сега се испитува и во однос на крвна група е битно да има секоја трудница, не толку, мислам и во бременоста да знаеме дали е негативна, дали е позитивна. Да, да се прати факторот, ситуација. Секако, соодветно да прими соодветна терапија во вториот, односно третиот триместар. Битно е да се види, значи сега испитуваме, значи за соодветни инфективни заболувања, за HIV и за хепатит. Потоа доаѓа еден преглед околу 20-24 недела кој што го викаме ние втор скрининг, што е малце лоше теркот, бидејќи секој преглед е всушност соодветен скрининг.
не е дека се тие специфични. Се разбираме. Да, но во одредени периоди од временоста се гледаат одредени работи. Тој вториот скрининг каде што подетално се гледа нормално сите органи на плод. Вике развиено, секако, бибенце, секако. Веќе од 12 недела викаме дека веќе е завршена органогенеза, така да веќе се гледа со скоро сите работи, но веќе околу 20-24 недела подетално се испитува, значи срцето се испитува на детето, покрај другите работи. Так. И така, после ми доаѓа некаде 26-7 недела, каде што во принцип доколку има фамилиарна историја или анамнеза да се испита, значи скриен шекер кај пациентката, секако се препорачува ми текот на бременоста на секој месец до два месеци да се испита нормално крвна слика и урина, да видиме таму дали имаме некаков проблем, односно дали е пациентката слабо крвна, односно анемична. Потоа некаде околу 30-та недела се прават, значи повторно преглед скрининг тест кај што се испитуваат доплери, значи проодност на крвните садови и соодветно каков е растот повторно на плодот. И веќе од 3-4 недела и натаму ја почнеме да ја спремаме пациентката. Добро е, да, добро е за на вистински пате. Полека, така. Полека. Секогаш сум се прашувала, кога, еве, не дај Боже, или плодот кој што е внатре, нешто не е во ред. Од икс причини. Како го соопштувате тоа на трудницата? Колку е тешко да се каже, со оглед на тоа дека тоа, да речеме, долго очекувано дете и така натаму, да се принесе една таква вест дека едноставно нешто не чини? Дефинитивно многу тешко. Тоа е сигурно многу тешко. Мислам, независно и да е особено тешко кај долго очекувана бременост, како што рековме, поголем број на инвитра направени и така натаму. Дефинитивно е тешко, особено прво дете. Ајде речеме кај пациентка кој што веќе има едно дете или две деца, тоа ше друга ситуација, но дефинитивно е тешко. Како го соопштуваме? Конкретно јас се трудам пред да се соопшти, да се направат сите можни испитувања, каде што би ми се потврдило тој мој сомнеш. Так. И нормално и доколку се уште постои соодветен сомнеш, да се консултира и да се направат и дополнителни и консултации кај други гинеколози и све. Така да, еве, како што реков, постојат голем број на тестови во денешно време, каде што нели може да ни помогнат во однос на диагностиката, бидејќи само ултразвукот, колку ние да му веруваме, колку и е лојален сит работи, не секогаш можеме да бидеме нормално 100% сигурни, бидејќи една работа е дефинитивно дека во медицината нема ништо 100% сигурно. Значи ние секогаш се стремиме да дојдеме до таа до таа 100% на граница на 199 и секогаш. Меѓутоа никогаш не е баш така. Никогаш не е дефинитивно. И затоа и во самото соопштување, како што реков, секогаш оставаме мал простор на можност да дека грешиме, да се каже. И затоа, како што реков, се прават сите соодветни работи. Во принцип, најчесто родителите нормално се плашат за тие генетски аномалии и сите тие работи. А што е многу нормално од друга страна? Нормално, секако. Што ми ние нормално како нивни гинеколози, исто така внимаваме, гледаме да биде се што може да се направи, така да се прават, како што реков, соодветните. А генерално е на работа. Ако се оди по протокол, шансата за грешка е минимална. Значи не е невозможно. Така. Не е невозможно. Значи, нели тоа исто останато не само медицината, кој греши, тој што работи. Се служува. Тој што не работи нема да згреши. Значи се случува на секого. Специфична е нашата работа нормално, бидејќи сепак се работи за здравје, за бременост и сите работи, и затоа се трудиме нели сите ние можам да зборам за сите дека да бидеме најминимална грешка. Како што реков, битна е комуникација со пациентката, да се објасни и консултации да се преземат сите можни мерки. Значи, како што реков, постојат неинвазивни тестови, нифти тест кој што дава со 99% точност од одредена аномалија, има предности нормално. Тука се инвазивни тестови ако треба се направат, амниоцитни тест за колку и да не е посакувано, да не е посакувано. Да, да, но најстрашно е некако. Се сложува, но кога треба да се направи, треба се предложи, затоа што едно е тоа што ние го гледаме. Не дај Боже да биде резултатот да, што би се не дај Боже и кога би го се потврдило, само се да веќе ќе се знае и ќе се може да се преземат соодветни мерки. Така. Еве ни пристигнаа прашања на SMS, предпоставувам. Марија вели има 26 години, втора бременост е со 7-ми месец, има утрински мачнини. Со првото дете никакви проблеми.
Сега наутро имам многу големи мачини со повраќање и големи главоболки. Што да превземе? Па, во принцип, веќе седми месец би требало тие почетни мачини и главоболки да се стабилизираат, да. Треба се види, значи, одредени работи, верувам дека е редовно контролирано, значи дали има проблем со притисокот пред се. Што често се случува нормално кај бремените жени да биде низок притисокот, па и тоа да прави дополнителни работи. Шекерот, железото. Дефинитивно, нормално, доколку сама е крвната слика е анемична, значи слабо крвна, сепак треба се даат соодветни субституенти да се тоа да се изрегулира. Може да се проба, значи ние секогаш почнеме со најосновното да видиме, не знам конкретно дали она примала совета терапија, но често помага B6, витамин B6 помага во смирување на сите тие стабилизирани сите работи. Даваме соодветни препарати, па не мора препарати, него ѓумбир кој што исто така им помага во однос на тие мачнини. И така да сите тие се работи, па веќе ако сето тоа не помага, би дошло и ако треба и соодветна инфузија да се прими. Инфузија да се прими, за да се реши тоа. Иве се млади мајки, Нина, 28 години, прва бременост е, во моментов е 6 месец. На почетокот имала нормална тежина, но открија ни е диабет и сега почнува да стои на иста тежина, па дури и да губи. Дали е нормално и што да направи? Пред се, диабетот во кој рамки е? Значи, дали го советува да се регулира со исхрана само или се дава соодветна терапија? Или сепак е да во полоша состојба, тоа терапия? Не го знаеме. Да, но... добро, но независно. Значи, една работа треба да знаат мајките. Бебето во нив, може лошо звучи, но е факт, е всушност паразит. Значи, оно ќе си земе се што му треба. Так. Поентата е на мајката, колку она ќе внесе нормално за незе и за самото дете потенцијално. Така да, тоа што стои она во тежина, не значи дека бебето исто така стои во тежина. Значи, пак ќе кажам, тие советни мерки треба се гледаат. Кај потенцијални гестациски диабети имаме советна ситуација да плодот може да дојде до да има поголем раст. Тоа треба да се внимава, тоа се верувам дека го внимава самиот гинеколог. Сигурно се прати. Да, но тоа пак ќе кажам, значи претпоставам она чим стои во тежина, значи е дадена соодветна исхрана само за ренизината состојба за диабет. Тоа не значи исхраната дека треба она да биде на диета. Значи едноставно дека не треба да внесува шекери. Така да има секаква друга здрава исхрана која што може секојдневно да се храни, така да не гледа да губи во тежина. Бидејќи нели се очекува самата жена родилка да добие на тежина во текот на бременоста, но да не биде тоа претерано. Па и премногу. Која е некоја нормална тежина? 10 плюс? Па да, околу 15, јас советувам до 10. Добро. Да е можно. Еве уште едно прашање. 31 година, спонтан абортус се случил. После пауза од 8 месеци се обидуваат повторно, меѓутоа нема никакви резултати. Совет, односно колку спонтаниот абортус може да биде, јас предпоставувам сега тука и оној психички момент кој што го зборувавме, леле, што ако повторно не се случи спонтан абортус, може би има главна улога, а понатаму и колку спонтаниот абортус пак може да предизвика да неможност на втора бременост. Па, самиот спонтан абортус не е како спонтан абортус дека може нешто да направи проблем, него прво еден момент, спонтаниот абортус, односно што било причината. Вака, кога се случува само еден абортус, иако е, нели, тоа е тешко и се, но ние, како речам, са ние медицински, обрнуваме сега во внимание, значи сега го сакаме да им објасниме на пациентите, но не го гледаме тоа толку многу трагично, бидејќи се случува често. Често се случува така, кај многу мина. Да, претпоставувам, овој најчест причината за спонтан абортус се одредени генетски аномалии, кои што уште и рано не се детектираат, значи не станува ни срцева акција или било што, односно проблеми во самиот раст на почетокот на ембрионот. Дури никогаш, се извинувам што ќе ви преминам, прекинам, докторите знаат да речат и подобро што се случил заради тоа што веројатно нешто не било во ред со плодот. Тоа дефинитивно не било нешто во ред со плодот, сигурно, па ќе кажам, освен доколку не било проблем, мислам, од мајчина страна, што е исклучително многу поретко. Така да, самиот спонтан абортус како абортус е исто битно еве да се види дали воопшто настанала срцева акција или немало срцева акција, така да се види од прилика да се процени причината зашто било тоа, за да сега се направат соодветни прегледи и испитување. Самиот спонтан абортус како абортус, како што реков, не би требало да направи проблем, но самата интервенција која што се работи после спонтаниот абортус, односно киретажа, да се исфрли плодот и да се чисти на чематката, кога што спомнавме на почетокот, може да направи соодветно затнување на тубите. Така да,
по сите некои најнови испитувања и кои што сме разговарал со и колеги кои што работат на таа проблематика повеќе на стерилитет, значи секоја така. Се препорачува после секаква интервенција или особено ваков спонтан абортус и киретажа, да се направи тоа испитување што ја кажав, ХСГ, хистеросалпингографија, да се види проносно на тубите. Така да, може да и тоа е причината за немажност, и ако е многу рано тоа што рекам. Значи, они, ако било спонтан абортус пред 8 месеци, како што рекам... Колко месеци отрилика се чека по спонтанијата абортус, за да барем, се... Барем 3 до 4 месеци. 3 до 4 минимум, да, така. Да се... Не толку повеќе колку анатомски, значи органите да се вратат во нормално, толку колку што повеќе мајката да се стабилизира, апсолутно. Верувам дека е така. Докторе, може ли да ни кажете каде работите точно, каде може да ве најдете ве сите оние кои што имаат некакви проблеми, значи, па и оние кои што не имаат проблеми, едноставно за совет. За совет. Да, значи имам своја ординација во се нарекува Медикаликс на улица Йордан Јалков во центарот на Скопје, позади Рамстор. Така, најлесно кажам, на главната улица, железничка стара сега Јордан Јалков. Лесно се наоѓате. Да, на главната улица, така да слободно. Кој да ги, што да имаат проблем, верувате, ке бидете во вистински раце, бидејќи не само доктор Калчовски, туку и целата негова екипа која што работи во Медикаликс, се навистина професионалци во својата работа, така да верувам дека ќе го направат најдоброто и за вас и за вашето бивенце, односно плод кој што се наоѓа во вас. Или пак доколку не дај Боже нели имате проблеми во однос на зачнување, да сето тоа го решите на најдобар и на најбезболен можен начин. Најбитно е, мислам во сега случај, да го гледам тоа, да дадеме правилен совет. Значи некој работи буквално не може како да ги. Како велат, советот е половина лек? Дефинитивно, значи ние и не може се да се направи во амбулански услови, значи некои работи не се прават, се прават и во болнички услови, така на тоа, но барем да се даде правилен совет каде да се обратат родителите. И тоа е убаво рековте вие, советот е половина лек, така да може се. Еве, имаме прашање туку што ми стигна, се извинувам од гледачка. Само да го прочитам. Одлично, драго ми е што вака почнавме да функционираме. Модерни времења се. Модерни времења, еве вика прашање до докторот во емисијата. Дали честите уринарни инфекции пред бременоста, ешерихија коли во заграда, нели? Кои се повторуваат подолг период, се ризик за зачнување и за периодот на бременоста. Во едно поздрав и да, убав ден. Благодарам. Ешерихија коли е многу резистентна бактерија. Значи, тешко се бориме со незе, бидејќи секогаш има постои шанса да се појави, колку и да даваме антибиотици и останати лекарства. Како што рекоме, е често уринарни инфекции. Конкретно уринарните инфекции, нормално самата анатомија на жената е така направена, често уринарните инфекции да бидат проследени после тоа со вагинални инфекции и останати работи, и затоа треба да се скомплицира едноставно. Да се контролира и нормално потенцијално да се скомплицира. Треба соодветни лекарства и останати работи, но доколку дали би било проблем за да остане бремена, доколку тоа се регулира и се среди, секако дека не би требало да биде проблем за да остане бремена. Така. Поголем проблем е, да речеме, гледам во тоа да се почне да се појавува во текот на бременоста, бидејќи треба повторно да даваме советни лекарства и така натаму. И колку таа инфекција нормално и прави проблеми на самата пациентка. А постои ли можност предходно, да речеме, да се исчисти тоа, па потоа да се оди на зачнување на бременост и слично? Или која е можноста да повторно се јави за време на бременоста? Бидејќи рековте дека е резистентна. Постои можност, секако постои можност. Може ке се јави во бременоста, може и нема се, може ке се јави после 2 години во текот на животот. Значи тоа не може да го знаеме. Секако дека постои можност, нормално препораката е да се да биде средено пред да воопшто планира да останат бременост. Кога кажуваме средено, да биде нормално контролирано, да немаме никакви инфекции, ултразвучно да се е како што треба, така да тоа би било идеално. Но, кој што рековме, нема ништо идеално. Ние се трудиме да го направиме најидеалните услови. Апсолутно. Да зборуваме уште еден час, ке е малку за сето ова. Имаме уште некои 3-4 минути до крајот. Не ми се верува колку брзо ни летна времето, а сме дури до половина. Меѓутоа, би прашала, ајде само на кратко. Самиот процес на породување кај жената. Бидејќи многу често, нели, сега барам од моја гледна точка, е многу по-нормално и по-здраво и по-мајчински да биде тоа по природен пат. Меѓутоа, се случува да тоа биде и со царски рез. Ваша препорака во смисол, бидејќи има здрави мајки кои што можат спонтано да се породат, а сепак одат на царски рез.
мислам, не е само Зошто? Не е само моја. Во медицината самото име тоа кажа природен пат, природата одредила да биде породувањето така. Така. На тој начин, на тој начин, така да мислам, јас сум убеден дека секој гинеколог и тие што вршат породување, тие што следат бременост и се, нормално се труди да започне породувањето да биде по природен пат. Освен нормално доколку има одредени индикации, кои што може да бидат релативни и апсолутни, да почнеме да размислуваме дали тоа би било и односно би се трансферирало или би се завршило со помош на царски рез. Така да јас секако ги советувам и ги убедувам и мои пациентки со сите што сум разговарал да се трудат да биде тоа продолжувањето на природен пат. Постојат нормално сега и одредени можности и анестезии кои што се даваат, нели бидејќи болката е нерелативно, но е апсолутно главниот фактор за идната мајка, зашто би се одлучувала, односно не сака да биде по преден пат. Боли, се породуваш, забораваш си во моментот. Точно, тоа го тоа, тоа. Тоа кажуваат жени, односно пациентки кои што спородиле. Да. Тие што треба се породат. Еве јас одлично искуство да, да не така заплашите по природен пат да се породите, така бидејќи едноставно гледате целиот процес. Така. И самиот чин кој ќе заврши, тука сте апсолутно. Самиот чин кој ќе заврши, завршен. Сега имам еден друг коментар, ја често слушам таа, докторе, ти си машко, ти не знаеш како е. Точно, болет, факт е, не болет. можам да советувам, за тоа го кажувам. Еве, како што реков, постојат одредени помошни средства, анестези, спинална, епидурална анестези, кои што е во однос на болката, кој што е најстрашниот фактор во чинот на породувањето, да помогне за да се заврши сепак тоа на природен начин. Како што реков, ја верувам, кој доктор да биде тамо за породувањето, сигурно ќе инсистира да тоа биде да, на природен начин. Нормално, во кои ситуации имаме царски рез? Значи, не добро наместен плод, предпоставувам? Секако, значи диспропорција, недобро наместен плод, фетален дистрес, значи кој што имаме проблеми во однос на работа на срцето, притискање на попочната врвца, така да постојат... Има неколку фактори. Има неколку, да, одлепување на предвреме, одлепување на постелката, секако, тоа се итни работи кои што треба во најбрз можен рок да се заврши породувањето. Секако, тоа е најбрз ситуацијски рез. Така. И уште, еве, само на кратко, имаме уште некоја минутка. Никако да ве допрашам се до крај, откако ќе се породи жената. Јас повторно ќе кажам, не џабе старите ги рекле дека оние 40 дена се многу важни, и јас и од своја личен аспект ќе го кажам тоа, бидејќи и бебето се привикнува на мајката и мајката се привикнува на бебето, и тоа е еден период можеби малку хаотичен, зборувам, повеќе но... мајката да се врати во нормала, отколку тоа се хормонални дисбаланси, се враќаат во нормала хормони и така натаму, тоа е навистина еден голем и физички и психички стрес за мајката. Сега. И потребни се тие 40 дена да се дојде до една стабилизација. Така кажам, значи многу повеќе за мајката, мислам да не ме разбра порешно, нормално бебето ќе се адаптира и од првиот ден, и од првата минута и првата недела и нормално сите тие работи бебето ќе се адаптира, има и вроден имунитет и стекнува имунитет, значи ќе се адаптира бебенцето секако. Мајката е многу се битни тие 40 дена се врати во нормала. Сепак самото раѓање или е природен процес, е се, но не е лесен и не е Абсолютно. Едноставен. Апсолутно. При тоа и пред породувањето и болките, колку и време на трајале, се тоа ја измачува и самото навикнување, доење и така натаму, се тоа е тотално ново, особено за првородка. Така да, тие 40 дена дефинитивно се многу битни. Во однос на една работа, еден совет, исто што би можел да кажам, за самите веќе мајки, да не заборават дека се жени, односно дека не е завршено нивното гинеколошко здравје со самото тоа што се породени. Апсолутно. Да не се случи да проверките си одат и понатаму, тековно. Да не се случи, а често се случува, па кога бевте последен пат на прелет, а па докторе кога се породив, кога се породите, па 6-7 години. Да. Значи тоа да се труда да го заборават, нормално редовните прегледи гинеколошки треба да се обават. Чисто после породувањето секако во самото родилиште, зависност од раѓањето на кој начин и што е, во самото отпусно писмо секој се дават одредени совети кога да се посети матичниот гинеколог или докторот што врши породувањето, некаде би требало да бидат после 2 недели или нормално еве како што викате вие по 40 дена да се направи ехо, да се види каква е состојбата. Да, каква е состојбата на органите и подоцна нормално како што рековме да се врати во нормални гинеколошки контроли еднаш годишно. Прекрасен разговор, докторе, ви благодарам многу. А што има да се каже како за крај, освен дека жената е навистина едно невидено существо кое што ете едноставно
дава и раѓа живот. Имаме еден куп прашања, меѓутоа немаме време, завршуваме 10 часот и 15 минути. Доколку сме во можност, ќе ги одговориме или на Facebook или едноставно ќе ве повикаме повторно и ќе си го доправиме овој разговор, бидејќи очигледно дека имаме голем интерес. Што да ви кажам, освен ви благодарам што бевте повторно во тема амбуланта, ви благодарам што поставивте голем број на прашања. Стискам палци за оние кои што во моментов нели посакуваат да зачнат, односно да имаат плод и се разбира доколку не знаете каде да се обратите, доктор Калчовски е овде. Поздрав и секако останете на фреквенцијата на Телма телевизија.